знамето се вее на Крушовската република, на Гоце Делче притугули, кара влако сандански, на Гоце Делче притугули, кара влако сандански. Не плачи, Македонию, майко мила, крени глава гордо високо. Македония слободна, слободна ке живе. Македония слободна, слободна ке живе. Во пресред на најголемиот празник на нашето училиште, патрониот празник, ние учениците подготвивме пригодна програма која ќе ја посветиме на нашиот патрон Блаже Конески. Блаже Конески роден на 19 декември 1921 година во село Небрегово. Врдената љубов кон традицијата и одбележувањето на православните празници ќе го натера да ја опее радосток семејството за неговото раѓање на денот на куќната слава Свети Никола со стиховите. Колку се радуваше таткот и пустиот, кога ти му се роди на Свети Никола. Гости, гости, гости. Радост, радост, радост. Блаже Конески е втемелувач и еден кодификаторите на современиот македонски литературен јазик. Виден книжевен, културен и јавен работник, академик, поет, прозеист, есеист, литературен историчар, филолог и лингвист, преведувач и професор. Блаже Конески е неграндиозната наша фигура во времето на слободен живот. Тој е човекот што се нурна најдлабоко во македонското минато и што се извиши највисоко во македонската иднина. Со него сме препознатливи во светот. Во исклучителни времења на еден народ се раѓаат исклучителни луѓе, но дали има поисклучително време за македонскиот народ од времето во кое тој ја издвојува својата слобода? Тој е суптилен лиричар, автор на 13 поетски книги, лауреат на значаен број македонски меѓународни награди и признанија, Хердеровата награда, Njegошовата награда, Златниот венец на Струшките вечери на поезијата и така натаму. Тој е истакнат прозеист, есеист, публицист, литературен историчар, полиглот, препевач од многу јазици на делата на низа поети, Njegош, Прешен, Хајне, Блок, Волкер, Неруда, Мајаковски. Неговите дела се преведувани на голем број јазици. И ден денес неговото име се споменува доста често во културните и научните кругови. Според Конески, песната се открива како плодот на духот и атмосферата на времето. Токму затоа, тој во далечната 1946 година ќе ја напише песната Тешкото. О, тешкото! Сега по нашите села, во слобода прв пат штом ќе орош сретнам. Зар е? Сол за да протече врела. Зар е? Жалба јас в срце да сетам. Од вековно робство, мој народе, идеш и носиш ти в срце дар златен и пој. Пченицата твоја тришпложна ке биде и животот твој. Но Конески не застанува тука. Најлапидарните аманети за раѓањето на проста и строга македонска песна ни ги оставил токму во неговите куси песни.
Па и песната е како флората, таа никнува како смреката, како бамијата, како грава. Во една од своите песни, поетот отворено признава дека не ги создава, туку ги бере песните, искрено восклекнувајќи. Јас песните ги берев од дрвото на животот, како што се ланите во ракотинци пред дуовден, берат зрели цреши од црешовите дрвја. Ученик, неговата суптилност, лирска имагинација, искреност, чувството на припадност кон својот народ и неговата проникливост сосем спонтано ќе му овозможат да ги опее стиховите. Неук си мислев, па тие тука случајно се уваат, а сега назад погледнувам, гледам, па тие ме обврзуваат. А како што стиховите го врзаа нашиот патрон, тој не обврза нас, да го следиме неговото дело, да го чуваме мајчиниот ни јазик, како зеница во окото. Зошто тој далекоглед имаше верба во своите знаења. Знаеше дека и во мал народ може да се роди голем човек. Знаеше дека во нас има достојни следбеници, за се што стори за нас. Слава му! Реализацијата на нашата пригодна програма по повод прославата на патрониот празник учествуваа учениците. Јас сум Андреја Јованска како вашиот водител. Лора Кироваков, Нина Јовановска, Мила Шукуровска, Христен Црвенковски, Ана Марија Манческа, Елена Шарковска, Мила Игеска, Ана Марија Петковска, Дамјан Мирчевски, Анастасија Поповски и Георгина Постоловска. Под менторство на наставниците Веста Мојсовска, Виолета Христоска и Андријана Дуковска.